Во членот 16, ставот 1 се менува и гласи: Во членот 20, во ставот 1, бројот 15 се заменува со бројот 30 и зборот мислењата се заменува со зборот согласностите. По ставот 3 се додава нов став 4 кој гласи: Во ставот 8 зборовите „се работи за добиено негативно мислење“ се заменуваат со зборовите „не се добие согласност“. Зборовите „може да донеси“ се заменуваат со зборот „носи“ и зборовите „или одлука за проширување на концесијата“ се бришат. Овој амандман исто така се предлага со цел мислењата издадени од разни органи на државната управа да не бидат без значење во носење на одлуката за доделување на концесија, се бара согласност наместо мислење. Не може негативно мислење за определена работа да биде игнорирано. Доколку биде тоа согласност, имаме друга ситуација. Во тој случај, нешто што некој оценил дека е негативно и неприфатливо, ние на некој начин насила да му го наметнеме. Добивање на согласност од сите надлежни органи на државната управа, како и од единицата, односно единиците на локална самоуправа на чија територија е поднесено барањето за добивање на концесија за детални геолошки истражувања, е од суштинско значење и, повторно ќе кажеме, не смее да биде игнорирано. Потребно е јасно дефинирање, доколку не се добие согласност, самото барање за проширување на концесија да биде одбиено. Благодарам.